12-те основни училишта од Битола и средното економско училиште денес на плоштадот Магнолија представуваа по една земја членка на Европската унија, по повод денешниот 9 мај денот на Европа. Овој ден од година во година добива се поголеми димензии. Практично насокати на новите генерации точното вистинското размислување, имајќи ја предвид нашата историја, историјата на македонскиот народ и сите случувања кои што се случувале во народно-слободената борба, која што всушност е заради ослободување од фашизмот. И токму тоа, 69 години се навршуваат на денешниот ден, 9 мај, од победата над фашизмот. Тоа е значаен датум за нас, за Република Македонија и ми се допаѓа укажувањето на министерот за образование, бидејќи имаат обврска денеска сите наставници, сите професори, на првиот час да подсетат на значењето кое што го имаше народно-ослободената борба за победа над фашизмот. Така што мислам дека тој еден интересен историски континуитет ќе продолжи со интегрирање на Република Македонија во Европската унија. На манифестацијата беше присутен и конзулот од амбасадата на Романија. На вистина е голема чест што се наоѓам денеска во Битола. За прв пат сум во Битола. Имам чест заедно со овој прекрасен народ овде да го прославиме денот 9 мај, денот на Европа, кој што е еден голем ден за сите нас. Штандови има и 8 невладени организации од Битола кои ги презентираа проектите добиени од Европската унија.